Zdravo, ja sam Tijana Ana Spasovska, programski i administrativan koordinator na Jadro, asocijacija na nezavisnata kulturna scena na Severnoj Makedoniji. Jadro je organizacija formirana od повеќе организации, неформални групи и поединци од областта на културата на независниот културен сектор, кои заеднички работат преку континуирано програмирање и застапување за развој на локалните и регионални културни политики да придонесат кон развој на културата и незината позиција во граѓанскиот сектор генерално. Нашата улога во овој проект регионална лабораторија е генерално развој на уметничката размена помеѓу пет културни центри од регионот, која за нас е особено важна бидејќи таа ќе има огромно значење на локалната културна сцена, на развој на нашиот културен центар, но и на останатите регионални. Покрај нашата улога во развој на размената на уметници во регионот помеѓу културните центри, Јадро зазема учество во повеќе делови на проектот, на програмите за менторство, твининг, при изработка на сорсбуковите. Така што мислам дека за нас локално тоа многу ќе значи, мислам да имаш регионална поддршка и застапеност континуирана низ 3 години, особено придонесува до развој на културната сцена, до демократизација на процесите, поголема партиципативност и инклузивност при сите овие активности. Од друга страна, мислам дека особено важно што преку Јадро македонската независна културна сцена ќе има можност да соработува и да учествува во различни програми кои се случуваат низ регионот и ќе може локалната културна сцена да се збогати да добие голем број на искуства и знаење, да развие врски кои се надеваме дека понатака ќе останат и ќе продолжат да се развиваат и по завршување на проектот.